компании, здруженија и поединци, вкупно пет се добитници на овогодинешното признание Свети Никола, кое секоја година се доделува на поединци и институции кои со својата работа и ангажман дале значаен придонес во развојот, афирмацијата и унапредувањето на градот. Годинашни добитници на признанија се Супериор за придонес во стопанскиот развој и поддршка на локалната заедница. Армијата на Република Северна Македонија, касарна Јане Сандански Штип, за исклучителен придонес во безбедноста, хуманитарните активности и соработката со локалната самоуправа. Здружение Градски хор Штип за континуирана афирмација на хорската уметност и културниот живот на градот. Магистар Трајче Кацаров за особен придонес во својата професионална и општествена дејност. Професор доктор Билјана Ефтимова со значаен придонес во областа на медицината. Што за признанието велат некои од добитниците? Признанието како на секој, оно што ќе биде награден, поготово од градот кај што живее, нели, сами по себе ја ништи она сентенца дека никој не е исто со својот назрет, но сепак некои вредности има преку кои не можеш да поминеш и сметам дека признањето значи потврда на досегашната моја работа, на се она што сум го направил на полето на литературата, бидејќи сметам дека признанието е доделено на достигнување и вредности и добра во уметноста. Признанието 19 декември, што го доделува град Штип, го доживувам како голема чест и признание за мојата работа. Искрено сум благодарна на градот, на градоначалникот и сите оние кои го препознаа мојот труд. И ова признание го сметам како еден поттик и мотивација за да продолжам со уште поголема посветеност и одговорност понатаму. По повод постхумно доделениот орден Свети Никола на академик Јордан Поп Јорданов, беше одржана свечена академија посветена на творештвото на Поп Јорданов, а за кое зборуваше доктор Наташа Марковска од Истражувачкиот центар за енергетика и одржлив развој при МАНУ. Обраќање по повод големиот настан имаше и градоначалникот Иван Јорданов.